Локалното координативно тело за имплементација на акцијските планови за ромите и Националната стратегија за ромите 2014-2020 денеска во Делчево се обучуваше како да подготва стратешки програми и да ги искористи парите од донаторите за да го подобрат животот на ромите и да го спроведат на дело тоа што е напишано на хартија. Во 4 области на делување како што се стратешко планирање, генерирање на фондови, монитор и евалуација и партиципативно буџетирање. Се со единствена цел, значи да се најдат начини за да се генерираат фондови, за да може општината од општинскиот буџет, заедно значи со донаторите, да дадат голем придонес во имплементацијата на сите активности што се ставени во овие 4 области. Локалните координативни тела се дел од единиците на локалната самоуправа во општините, каде што живеат роми, а се составени од 7 стручни членови од неколку институции. Локалните координативни тела според Националната стратегија, значи она што е поднесено во Националната стратегија, имаат надлежности и за стратешко планирање и да учествуваат во подготовката на буџетите на локално ниво, што се однесуваат во однос нели на имплементација на акцијските планови. Вакви обуки се спроведуваат во 12 општини, а се во Организација на општините, Асоциацијата Иницијатива за социјална промена и Ромска акција, која е дел од Регионалниот совет за соработка од Сараево.